сметаме дека еве сега и со овие протоколи и имајќи го предвид тоа искуство од минатата година, навистина ризикот е минимален, практично доколку се почитуваат сите протоколи, децата се безбедни. Овие трендови на намалување на бројките продолжуваат. И на вкупниот број на ново дијагностицирани вчера околу 490, значи под 500, се намалуваат и бројот на прегледи во болниците. Еден од најголемите индикатори ни се прегледите во неинфективната клиника и таму се од просечни 120-30, која беше големиот притисок, сега некаде околу 90. Нема повеќе голем број на пациенти хоспитализирани во Тетовската болница, сега се 90 наспроти 120 кои што беа претходно. Така да сите овие параметри кои што ги пратиме укажуваат на тоа дека ситуацијата спласнува.